Оваа алијанса за нас значи нова енергија, креативна енергија. И благодарение на младешката сила која што произлегува од студентите, а се разбира и со знаењето на професорите кои што овој период, благодарение на проектот, ќе бидат во нашиот град, ќе успееме Штип да го позиционираме на многу повисоки позиции од оние на кои што се наоѓа сега. Благодарение на овој проект, Штип би ја зголемил својата видливост од аспект на тоа што голем број на студенти и на професори, а се разбира и гости од останатите партнери во овој проект, ќе гостуваат во нашиот град и преку посетите на локациите кои што ги имаме, а кои што будат интерес во нашиот град, ќе добијат истите поголема видливост, Штип ќе се појави на туристичката мапа, не само во Македонија, се разбира и во регионот, а Универзитетот Гоце Делчев ќе се позиционира многу посериозно кога студентите ќе го одбираат нивното високо образование, односно на универзитетот би доаѓале и студенти кои што излегуваат надвор од рамките на овој регион. Овозможивме за прв пат од создавањето на универзитетот до денес на територијата на општина Штип не само да имаме гостувања од девет земји на студенти и на професори, меѓутоа и Штип да посведочи на една ваква сериозна соработка која што на крај ќе резултира со доста посериозни цели од сето она кое што секојдневно го правиме како резултат на овој проект. Она конкретна активност во која што многу сме среќни што ќе учествуваме е учеството наредната недела на еден настан преку кој што пред студентите ќе се адресираат најголемите проблеми со кои што се соочува општина Штип и се надеваме дека ќе надвладее креативноста и знаењето на студентите од различни земји од Европа и истите на општина Штип ќе понудат решенија преку кои што општината понатаму би имплементирала конкретни проекти за надминување на предизвиците со кои што се соочува. Навистина, ова е од големо значење за нас, заради тоа што преку ваквите активности на општина Штип нема да се стекнуваме со знаења само во рамките на државата, туку ќе добиваме ноу-хау од земји кои што се од Европа и кои што имаат позитивно искуство во решавање на истите проблеми со кои што се соочуваат општини како нашата.